Јавното претпријатие Исар од понеделник ќе започне со нов проект со кој ќе ја подига еколошката свест на граѓаните на Штип. Целта е граѓаните и фирмите повеќе да се ангажираат и собираат пластичен отпад и да го предаваат на јавното претпријатие, кое ќе ги награди оние кои ќе предадат најголема количина од овој отпад. Сакаме да ги поттикнеме сите граѓани, да ги повикаме, да упатиме еден повик до нив, не само граѓаните, него сите правни и физички лица кои сакаат и имаат интерес да се вклучат во нашата акција која што организира јавното претпријатие Исар, да поединци и фирми кои што ќе соберат повеќе пластика и ќе ја предадат на јавното претпријатие, они кои што ќе има најголемо количество предадена пластика, односно отпад од пластичен материјал, ќе добие како награда телевизор LCD. Ова јавно претпријатие месечно собира околу 1500 килограми пластичен отпад, кој го преработува во сопствената фабрика. Поголема количина од тој отпад ние собираме во училиштата и градинките и останатиот дел од градот има помала количина. Овој сиот отпад ние кој го собираме, го носиме во нашата фабрика, каде тој се пакува и по претходен договор во фирмата Пакомак Скопје се продава. Иначе, ние месечно собираме негде од 1200 до 1500 килограми на пластика. Во последните години во Штип е зголемена свеста на граѓаните за селекција на комуналниот од останатиот отпад.